Почитувани граѓани, почитувани новинари, владата предводена од СДСМ продолжува со вистинска грижа за сточарите и земјоделците. Во услови на светска економска криза, во услови кога цената на храната рапидно расте на светскиот пазар, особено важно е да се поддржи домашното производство на храна и земјоделски производи. Кон 5851 млекопроизводители исплатени се 89,4 милиони денари за произведено и предадено кравјо, овчо или козјо млеко за периодот јуни и јули 21-ва година. Висината на субвенциите изнесува 3,5 денари по литар произведено и предадено кравјо млеко и 4,5 денари по литар за произведено и предадено овчо и козјо млеко во преработувачки капацитети запишани во регистарот на откупувачи на земјоделски производи. Корисници на оваа мерка се земјоделските стопанства регистрирани како одгледувачи на говеда, овци и кози во регистарот на одгледувалиштата. За производителите на млеко обезбедивме дополнителен буџет од 140 милиони денари во интервентниот фонд за поддршка по литар произведено и предадено кравјо, овчо и козјо млеко во домашни капацитети за период од 1 октомври 2021 до 30 септември 2022 година. Почитувани, СДСМ гради партнерски однос со сите земјоделци и преку одговорни, навремени и ефикасни мерки покажува што значи вистинска грижа за земјоделството како клучна стопанска гранка. Остануваме посветени на работа во интерес на граѓаните и домашното земјоделско производство. Благодарам.